И на третото линковско вклучување, како и што најавив, ми во фуршпанот и во промото на ова ново издание, прво во месец февруари, 3 дена имаме до прославувањето на роденданот на великанот Гоце Делчев и токму затоа овој пат нема да зборуваме за тоа какви се безбедносните работи, иако можеби пред самиот разговор со туристичкиот водич на онаа тема која што ни е зададена, само да ви кажеме дека според она што е наше искуство или можевме да видиме одовде на лице место, да ви кажеме дека навистина има големо полициско обезбедување, можеби најголемо досега, и дека не смееме како телевизиски екипи да влеземе внатре во црквата Свети Спас, туку можеме ова линковско вклучување да го направиме токму само однадвор, пред црквата, но затоа да им кажеме на сите оние кои што како туристи ќе сакаат да го посетат деновиве гробот на великанот Гоце Делчев, тоа може да го сторат без проблеми. Значи на телевизиските екипи не им ја дозволено, односно медиумите немаат можност да влезат таму и ова линковско вклучување за жал нема да биде Лида Становска е туристичкиот водич кој што се одважи да ни раскаже некои од приказните кои што пак им се раскажуваат на туристите кои што доаѓаат широм светот за и околу нашиот Гоце Делчев. Така, едно од местата кои што често го поседуваме со туристите, некои имаме всушност и влезница за манастирот Свети Спас, е токму кај што се наоѓа гробот на еден од нашите најголеми револуционери. Јас често работам со странски туристи, така што за да се објасни нашава историја на нив треба да почнам така речи од нула, пред се тој период петвековно робство под османлиите кои што треба да се објасни, иако и тие на пример во Шпанија имале со арапите, но сепак не биле како нас и не можат точно да го разберат нашиот стреме за една слободна независна држава и токму тоа објаснувам дека еден од најзначајните фигури во тој период е токму Гоце Делчев, роден 1872 година на 4 февруари, загинува трагично пред Илиндинското востание за кое што и тој учествува во неговото подготвување на 4 мај 1903 година, учител, револуционер, човек кој имал многу напредни идеи за негово време, роден во Кукуш, во големо семејство, татко му Никола и мајка му Султана, татко му кој што бил еснав, сакал неговиот син да го продолжи занаетот, но всушност виделе дека Гоце има други предиспозиции. Родиното име му е Ѓорги, но никој веројатно само во пишаните дукови никој не го викал да мајка му го нарекла Гоце нагалено. И една интересна работа што имаме забележано од токму колешка од Црна Гора ми посочи дека уствари само ние во Македонија имаме име Гоце и едно нешто што споделувам од личните работи на туристите е дека мајка ми секогаш вика дека нејзиниот живот е поврзан со Гоце, бидејќи има завршено во Штип на универзитетот Гоце Делчев, сега работи во училиште, основно училиште кое што се вика Гоце Делчев и татко ми сека Гоце. Така што се е поврзано со Гоце и тоа ми интересно на туристите. Значи тука од 1946 година во еден прекрасен саркофаг лежи телото на нашиот најголем револуционер. Спомнав дека тој за жал не го дочекал Илиндинското востание, сите тие учествувале во подготовката, тој бил учител во Ново село во Штипско и всушност на целата тогашна територија на Македонија се спремале за востание, но за жал тој сметал заедно со уште некои од неговите современици дека не се подготвени за востание и не биле, бидејќи ние сите го знаеме востанието дека се случило во Крушево, но не требало само во Крушево да се случи, се подготувале на целата територија. Јас како што и гледачите може се сеќаваат сум од Кратово, така што и Кратово имало свое знаме, свои представници. Всушност Гоце Делчев во Лесновскиот манастир се сретнал и со Јосиф Даскалов, познат револуционер од Кратово, и на тој начин ја продолжиле и таму, ја прошириле таа македонска револуционерна организација, но Гоце сметал дека требаат уште подготовки, секако дека требало во едно такво време, но за жал за жал или за среќа сепак за нас е навистина значено тоа востание, иако можеби малку порано се случило најважното востание кое што е дел од нашата историја. Сметам дека во нашава држава и нема кој не го знае Гоце Делчев, но за странците како што реков мора да им објаснам, а најубаво може да се објасни затоа што не знам дали при посетата на Свети Спас не само гробот, саркофагот, туку
туку на десната страна на влезот има просторија која што е посветена како музеј на Гоце Делчев и на Илиндинското востание. Всушност може да се види и резбата, односно малото ковчеже со кој што биле пренесени посмртните останки на Гоце Делчев до неговото вечно почивалиште. За нас Гоце е символ на хероизам, на храброст, човек кој што, како што спомна, во тоа време е решил да се посвети на образованието, читал книги, многу книги читал, не само литература која што е можел на училиште да ја најде, туку и на други начини надвор, и на тој начин ги прошили своите видици и всушност сватиле и работеле не само на тие да кренат востание, туку да го освестат народот, што му се случува, дека треба да кренат едно такво востание и да останат, мислам да направиме една слободна, независна држава која што секогаш сме посакувале. И всушност неговиот сон било да почиваат неговите посмртни останки во слободна Македонија, односно во незината престолнина, а тоа е Скопје, и токму затоа тука почиваат. Јас би препорачала дефинитивно кој нема посетено да може да влезе во музеот и да види, бидејќи навистина убаво е објаснето со слики, со текст. Една од работите што ја спомнувам за Гоце, за да свата дека не бил само сега револуционер, никој ќе го свати, може дека бил на некој начин се борел, на тој начин може како вандал дури, но всушност тоа е една личност која што е многу образована за тоа време и не сака борба, не сака, туку сака, вели дека јас го разбирам светот единствено како поле за култура надпревар меѓу народите. Значи за еден таков човек кој што во тоа време сметал, иако морал да се бори, бил приморан да се бори за независна Македонија, сепак тој сакал да се бори на културен план, но такви биле временските услови од тоа време, така што морал да се избори. И умира во селото Баница на 4 мај, каде што бил опколен со турскиот аскер и дури 15 сати неговото тело, значи, стоело таму, го бранеле, и тоа е еден трогателен момент за сите кои што биле тогаш присутни, бидејќи една таква личност да изгубат навистина било штета. Гоце исто така сметал дека всушност работел на тоа дека не треба никој однадвор да ни се меша, дека сами треба да се ослободиме, затоа што секогаш знаеме ако некој се меша дека може да има претензии нормално, и поради тоа сакал да биде чиста организацијата и да бидеме ние кои што ќе се ослободиме од османлиите секако и ќе Да. И сега, слушајќи ве ваќе, посакувам никогаш да сум дел од таква една туристичка тура, па да видам какви се реакциите на луѓето. Веројатно луѓето кои што доаѓаат од Балканот или од овој дел, да речеме, од нашите суседи така натаму, ја знаат до некаде оваа историја, слушнале, познато им ја. Ми рековте пред ова никовско вклучување дека, сакав да ве прашам, или ќе ве прашам, па кажете ни го тоа ваќе јавно, што со оние, дали сте имале всушност разговори или можеби полемики, доколку имало тура на луѓе од Бугарија, од суседна Бугарија, па дали некакви полемики настанале околу тоа, заради тоа што ти имаат сосем друга историја од нашата, па тие велат дека е нивни, ние велиме дека е наш и така натаму. Така, јас секогаш мислам нормално дека кажуваме историја, сакам да биде подкрепена со факти, но сепак историјата не е екзактна наука. Значи нормално дека треба да ги следиме доказите, но и дека може да има различни толкувања на историјата. Јас всушност, да, како што ти кажав и претходно, работам најмногу со туристи од Шпанија, од Америка, од Јужна Америка, така што во тие земји има слушнато за наши историски личности како Александар Македонски секако, но за Гоце Делчев секако дека нема толку слушнато, така што има ново. Соседите, јас сум работела неколку групи српски, тоа било тоа, значи србите сепак го знаат и го почитуваат како наш херој, бидејќи вела дека не е само македонски Гарибалди, туку дека е балкански Гарибалди го споредуваат, така што они веќе знаат како отприлика како тече тој дел од историјата. Не сум имала негативни реакции, секогаш се трудам да бидам објективна и да го кажам нашето, да сослушам ако некој има да ми каже. Конкретно со Гоце Делчев не сум имала никаков проблем некој да се спротистави, да, бидејќи стварно кај нас треба да се внимава што ќе се зборува, затоа што во една група може да се најде различни луѓе кои што учеле различни историја. Како што реков, различно се толкува историјата, различно толкување, различно толкување,
да, како вела, дека секогаш историјата ја пишуваат победниците и сега ние се трудиме, нели, како што реков, да бидеме објективни туристичките водичи, што е најбитно да не влегуваме во конфликти. Така што тоа е еден од најбитните работи. Има всушност една тура и со германска амбасада и коментарот на една од вработените беше браво како така ги представуваш работите дипломатски, затоа што сепак беше амбасадорката и дипломатски работите за нашата историја ги представуваш и внимателно за да не навредиш никого и тоа е идејата, нели, мислам. Јас секогаш велам дека ние треба да се концентрираме и треба да се посветиме на иднината. Треба ги почитуваме хероите како Гоце Делчев, но сметам дека не треба тоа да биде за раздор, туку треба да биде нешто што ќе не спојува. Бидејќи тоа не го спомена, значи за нас стварно Гоце Делчев е навистина значајна личност и го имаме опеано и во песни, и во операта Гоце, значи многу работи поврзани со овој наш херој. Како што реков, такви личности треба да не спојуваат, затоа што тоа што е во негово време имал другарчиња и турци и роми и сметал дека во Македонија треба да живеат сите што се тука на територијата да живеат, а не дека треба ние да се дискриминираме врз основа на националност или нешто. Тоа е барем моje мислење и сметам дека навистина и Гоце го имал тој став, што навистина убаво за тоа време, толку прогресивен човек што сме имале. Така, и можеби како заокружување на се ова убаво ни спомена Лида дека можеби и за тоа време, па и за ова време, она изрека, нели, го гледам светот како поле за култура надправа меѓу народите, треба навистина многу да ни збори и веројатно да не освести сите, каде да се наоѓаме, нели, како и да се викаме и нели кој да ни е ставот за и околу Гоце Делчев. Секако ти благодарам за ова убаво искуство и шетање низ историјата и се надевам дека во некоја друга пригода ќе бидеме заедно на некоја туристичка тура па да видиме како изгледа тоа на лице место вака раскажување на туристите. Ете толку одовде од пред црквата Свети Спас, значи само 3 дена не делат од чествувањето на уште еден роден ден на великанот, револуционерот Гоце Делчев.